кожув, богат зелен појас и бели врвови. Вака изгледа планината наблюдувана од подножјето. Кога навлегувате во нејзината внатрешност, ќе откриете и фантастичен растителен и животински свет, но и бистри планински реки. Движејќи се кон висините, ќе стигнете до планинските врвови каде што пред 12 години беше отворен најнадежниот ски центар во земјата – Кожув. Се вложија преку 20 милиона евра, се изработи првата 600-седажни чара во југоисточна Европа, потоа се направија два ски лифти, првиот систем за технички снег во нашата држава. Се на се се направи еден голем исчекор, кој што го препозна и предходната влада, и 2008 година донесоа одлука да се изгради и регионалниот пристапен пат, кој почна да се гради 2009 година. Тоа не оневозможи да не можеме да работиме две години, додека се градеше овој пат. Инаку, 2007-2008 година отворивме две сезони, промотивни сезони, кај што ски центарот Кожув го посетија над 50.000 туристи. Почеток на април. Ски центарот е со огромни снежни наноси. Патот е надвор од употреба во текот на зимата, па ние се искачивме со помош на специјални санки. Поради затворениот пат, до ски центарот Кожув може да стигнете и да се движите само со вакви моторни санки. Со автомобил, овде е непристапно од крајот на ноември до крајот на април. Изградените објекти таму полека пропаѓаат под тежината на снеговите, кои во текот на целата зима е невозможно да се одржуваат и чистат поради лошиот пат и неможноста во најкритичниот период да се донесе механизација и работници. Тоа е единствен пример во светот. Се изгради нов пат, 9 милиона евра, и од 2013 година е затворен за сообраќај како небезбеден се до ден денеска. Се пушти пропаганда дека бил лош проект, па Кожув била некоја драматична планина, па немало услови. Се исклучи напојувањето со електрична енергија на ски центарот, престана да ни дават градежни дозволи. Потоа ни отворија стечајна постапка во почетокот на 2016 година, се со цел овој центар да биде затворен поради една единствена причина, а тоа е проектот за отварање на 23 рудника за злато и бакор во Македонија. Гевгелискиот градоначалник се надева дека центарот ќе се отвори. Во него очекува да се скијат странци кои ќе носат пари и во неговата општина. По тоа што јас го знам, а не само го знам, тука имав и еден прием на заинтересирани инвеститори кои ги донесе газдата на ски центарот, дека е во план обновување, заживување таа работа, тоа е мимо домен на градоначалникот, меѓу тоа јас не можам да бидам имун. Катастарски ски центарот и припаѓа на општина Кавадарци. Но ставовите на градоначалникот Митко Јанчев за центарот не успеавме да ги дознаеме. Во првото јавување рече дека е зафатен и да го побараме за половина час, а подоцна ја прекинуваше телефонската линија. Затоа разговаравме со Кавадарчани. Ко може да не функционира? Тоа е идеално место. Само некој треба да се најде попаметен и со многу пари да го направи. Тука пат нагоре преку тие села Витачево горе да испадне на Боула, горе Кошута да испадне патот за Кожув. И тука е блиско, требеше Боула ка село да се развие, туристичко место да биде. Од Кавадарци нема асфалтен пат до ски центарот, но мештаните велат дека постои планински. Од Кавадарци иде преку Страгово, стариот пат што е Страгово, Крњево, Бохула и Радња, у Радња не оде, за Кожув десно мислам дека се одвртува. Тие до Бохула е асфалт патот. Се уште трае стечајната постапка за ски центарот, но собствениците се уверени дека има надеж за Кожув, затоа што доверителите дале целосна поддршка за проектот, а се разговарало и со потенцијални инвеститори. Во меѓувреме, сегашната влада се заложи да се санира патот до ски центарот, за што се изработува и проект.